Јас сум Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто оделение. Денес ќе ви ја раскажам книгата „Роња, разбојничката ќерка“ од Астрид Линдгрен. Во оваа книга се зборува за ривалството помеѓу Матис и Борка, најсилните разбојнички водачи во сите планини и шуми. Главни ликови во оваа книга се Роња, Брик, Борка, Матис, Ловис, разбојниците на Борка и разбојниците на Матис. Настаните се случуваат во шумата, во тврдината на Матис и во северната тврдина. Еден ден Роња решила да се обиде да го прескокне пеколниот номер. Таму таа го видела Брик, синот на Борка, нивниот непријател. Тие почнале да го скокаат понорот, но внимавајќи да не се сретнат. При еден скок, Брик падна во понорот, но успеа да се задржи. Тој ја замолил Роња да му помогне. Роња му помогнала и така започнало нивното пријателство. Мојата омилена случка беше кога Матис и Борка решиле да ги соединат своите сили. Но не се знаел кој ќе биде водичот, бидејќи, и како што знаете, и двајцата биле многу силни. Решиле да направат една борба. Тие се бореле во снег до пазури. Се бореле долго. Кој ќе победи во оваа борба? Кој ќе биде водич? Доколку сакате да дознаете, прочитајте ја. „Роња, разбојничката ќерка“ од Астрид Линдгрен.